Во саботата во Македонската опера и балет се одржа представа со наслов Слобода во реализација на учениците од Меѓународното училиште Нова, кој овој пат, наместо со зборови, нивната приказна ја раскажа со движење, музика, танци, пеење. Колку време им беше потребно да ја подготват оваа представа и колку деца учествуваа во реализација на истата? Па веќе неколку месеци се подготвуваме на часовите по танц, драма, уметност и бенд. Речи се сите ученици од училиштето се некако инволвирани во оваа представа, но на самата сцена ќе излезат околу 100 ученици, тоа е една третина од средното училиште. Како се одвиваа пробите, како децата се ги прифатија и како се снајдоа во нивните улоги? Пробите се одвиваа за време на часовите, значи тие што ги споменав предходно, по драма, танц, уметност и бенд. Сите ученици се оживеа со своите улоги затоа што имавме доста слобода да си ги избереме улогите кои што ги сакаме и да ги скомбинираме, па имаше и доста и простор за импровизација на почетокот. И затоа сите се оживеа одлично со своите улоги и навистина го сакаат тоа што го прават за време на представата. Дали има некој интересна случка од пробите што можеш да споделиш со нас? Па на пробите секогаш не е интересно, особено затоа што прво бевме посебно по класовите поделени, а потоа се споивме сите заедно и беше доста интересно, особено првиот пат кога сите заедно настапивме. Дали мислиш дека преку овие проекти се открива талентот на децата? Да, апсолутно, затоа што ова е долгогодишна традиција на гимназијата Нова и на основното училиште. На средина на школската година секогаш имаме представа на која што учествуваат речиси сите ученици. Ова е одлична прилика за сите кои што се заинтересирани да искочат на сцена и да го покажат својот талент, да го направат тоа. Па дури и те кои што немаат никакво искуство предходно со глумење или со настапување на сцена, тоа може да го направат сега. Која е пораката која сакате да пренесете на публиката? Па главната тема на нашата представа е слобода. И тоа концептуална слобода, значи зборуваме за слобода на движење, слобода на размислување, сите можни видови на слобода. И тоа е всушност целта. Пораката која што сакаме да пренесеме е дека преку различните видови на слобода, преку прифаќањето на слободата, може да дојде до мешавина на идеи и до мешавина на концепти и понатамошно развивање и на општеството и на сите работи околу нас. На крајот од представата имаше коктел за присутните. Браво за енергијата и за подготвеност. Ние уживавме, мора да признаеме. Се надеваме дека наскоро повторно ќе имаме можност да погледнеме уште една ваква несекојдневна представа.